Уште двајца вработени во МВР обвинети за нелегално издавање на пасоши на странски државјани признаа вина и добија затворски казни за предметот двојник. Две години и пет месеци затвори се досудени на Оливера Софрониевска. Според обвинението, таа одобрила издавање на 198 пасоши. Судиката Оља Ристова рече дека казната ја одмерила според отежителните околности, односно дека во конкретниот случај е загрозен интегритетот на системот за издавање на патни исправи, а олеснителни околности биле незината семејна и здравствена состојба, но и дека признала вина. Обвинетата со цел за себе да прибави противправна материјална имотна корист одобрила изработување на 198 лажни патни исправи, што довело до загрижувачки последици, односно издавање на патни исправи за лица со криминално досие, лица кои биле барани со меѓународни потерници за тешки кривични дела, со што има возможиле слободно преминување на државните граници и со тоа се нарушила националната безбедност. За истото дело злоупотреба на службената положба на обвинетиот Шемседен Јашари му е изречена казна затвор од една година и 7 месеци. Тој се води како креатор на 9 налози за издавање на пасоши. Судот особено имаше предвид дека сторителот на ова кривично дело било овластено службено лице во МВР во време на извршување на делото и според природата на својата работа бил должен да влева доверба кај граѓаните да го спроведува законот, а не истиот да го прекршува. Овие двајца обвинети како и на петмината кои на минатото ручиште пред два дена признаа вина и им е изречена и забрана за вршење на дејност во траење од 10 години. За обвинителката Спасенка Андонова, брзиот тек на постапката е очекуван бидејќи како што вели поседуваат цврсти докази, но сепак обвинителството нема податоци со колкава материјална корист се здобиле обвинетите. Судот со донесувањето на одлуката и со изрекувањето на казните воедно се определува и за една друга казна, а тоа е забрана за вршење на професија и дејност. Верувам дека оваа казна веќе многу повеќе ќе ги погоди од што нешто друго. Од 11 обвинети постапката во кривичниот суд во вторник продолжува за тројца, односно за Фарук Буки, Весна Колевска и Бранислава Владичевска, кои денеска во два наврати се изјаснија дека не чувствуваат вина. Раздвоена постапка се води и за обвинетата Наздрија Зековиќ, која на минатото ручиште преку својот бранител преднајави признание на вина, но поради здравствени причини не беше присутна. Поред обвинението, тие се сомничат дека во периодот од јуни 2017 до крајот на 2020 година биле издадени пасоши на 214 странски и еден македонски државјанин.